Од денес и официјално започнаа преговорите за повисоки плати на вработените во јавните комунални претпријатија. Синдикатот на УТКОС бара итно потпишување на колективни договори и зголемување на платите веднаш. Презентиравме одржлив модел за платите на работниците веднаш да се зголемат, а тоа да не претставува сериозна пречка за нормалното работење на комуналните претпријатија. Велат од УТКОС. Како основа за покачување на платите се зема минималната плата која треба да се помножи со коефициентот на сложеноста на трудот. Дополнително, за работа во недела се бара исплата на дневница која е најмалку 50% повисока од вообичаената. Сѐ уште го немаме добиено колективниот договор. Го очекуваме колективниот договор да го добиеме, па понатаму ќе следи, нели, негово разгледување, давање на некои забелешки, давање на некои сугестии и повторно седнување на иста маса со синдикатот да видиме, да работиме на негово подобрување, сѐ во интерес и на зголемување на правата на работниците, меѓутоа и во заштита на работодавачите. Барањата на синдикатот доаѓаат во време кога јавните претпријатија се соочуваат со сериозни предизвици од цената на струјата и горивата, како и покачувањето на минималната плата. Оттука, прашање е колку тие во моментот можат да удоволат на барањата на синдикатот. Ние како раководители на јавните претпријатија, верувам дека и останатите колеги го делат истото мислење дека сакаме задоволни работници и секако покачување на платата на сите, меѓутоа треба да внимаваме тоа да не биде вештачко покачувањето, бидејќи ќе се оптерети и така оптеретениот буџет на јавните претпријатија. Независно од сѐ, од СУТКОС се надеваат дека ќе најдат заедничко решение со раководствата на јавните претпријатија, кои ќе бидат во интерес на работниците, но кои во исто време нема негативно да се одразат на нормалното работење на претпријатијата.